По два месеци од како Штип доби нов градоначалник, односно Иван Јорданов ја преседе функцијата прв човек на градот Подисарот, неговиот приватен живот се чува како подстаклено звоно. Во вчерашната емисија Зум анализа, во која гостин беше Јорданов, неговите блиски соработници, опозицијата и позицијата имаа можност да постават прашање за него. Што најчесто појадува, кој му е омилен фудбалер, беа дел од прашањата. Искрено да одговорам затоа што еве во најголем дел од годината ги практикувам постите. Најчесто конзумирана храна како доручок ми е геврек. Можеби една од причините е затоа што ги практикувам христијанските пости и можеби тоа е една од причините зошто геврекот е традиционален доручок за мене. Значи ли тоа дека и денот ви започнува со геврек или еве заради работните обврски почнувате со нешто друго? Може би во последно време денот започнува со кафе, сутринско кафе. Пандев или елмас? Дефинитивно пандев. Тоа е омилениот фудбалер во мојот живот. Идол на многу генерации, вклучувајќи ме и мене. Секогаш кога имам слободно време, кога сум имал слободно време, сум ги следел неговите настапи. Јорданов знае да запее кога е во друштво, потврди тој за Емнет телевизија. Македонски традиционални песни се неговите омилени. Да бидам искрен, често кога еве неформално со моите пријатели, другари, роднини имаме средби, имаме приватни моменти, знам да запеам, не би можел конкретно да одговорам која е моја омилена песна. Сепак е тоа од репертуарот на народни староградски македонски песни, кои што најчесто ги користам кога имаме прилика и можност и повод. Еве, избори за Емнет телевизија велат дека Запри Виолину и Ангела Ангела се вашите омилени песни. Па еве, деломно сум согласен. Јорданов, постапувањето на функција градоначалник работи речиси по цел ден, но батериите ги полни со неговото семејство и неговата ќерка.